Екипата на Страшо Пинџур ќе ја претставува општината на зонските натпревари во ракомет за основки. Таа во финалето беше подобра од екипата на Климент Охридски од Облешево со резултат 6:2. На финалниот натпревар му претходеа две полуфиналиња. Во првото, Климент Охридски беше подобар од Крсте Петков Мисирков од Оризари со 6:4, додека Страшо Пинџур убедливо славеше над Никола Карев со резултат 6:0. Натпреварите се одиграа во спортската сала во Облешево. Целта на овие натпреварувања е да се дружат децата, да рекреираат, да се развиваат здраво, добро, комуникација да развиваат едни меѓу други. Годинава ракометот за прв пат се воведува како дисциплина во рамки на училишниот спорт. Целта е негова поголема популаризација меѓу основците и враќање на овој спорт на старите патеки во општината пред околу три децении. Децата се заинтересирани доста за сите спортови, еве ние се трудиме преку училишен спорт, организираме натпревари пријателски, регионални, зонски. Добро е сега за сега. Се презимаат некои активности во училишен спорт, се вложува во спортот, што е добра работа. Се надеваме дека понатаму ќе биде се позастапен спортот во училиште. Зонските натпревари во ракомет за основки ќе се одржат во Македонска Каменица.